Која е гаранцијата дека референдумот најавен за 30 септември ќе мине без проблеми, ако фотографија на членови на избирачки одбор во Скопско Свиларе од локалните избори одржани лани кои позираат со избирачки материјал до ден денес кружи низ социјалните мрежи, а ниту еден од четворицата на селфито кои му даваат поддршка на Петре Шилегов не одговарале пред законот? Според изборниот законик, забрането е фотографирање на изборниот материјал, а втора причина зошто четворицата што се сликале на избирачко место требало да бидат гонети е јавно агитирање за еден од кандидатите за градоначалник на Скопје. На 15 октомври лани, МВР соопшти дека за овој прекршок гони 10 лица од повеќе избирачки места. Четворицата на фотографијата од Свиларе до сега никој не ги гонел, нив ги нема на ниту еден список на МВР и на обвинителството. По однос на пријавите од 10-те случаи на фотографирање на гласачко ливче, сите овие настани се расчистени, при што 10 лица се приведени, од кои четири во Скопје, две лица во Охрид, едно во Центар Жупа, едно во Куманово, едно во Струмица и едно во Гостивар. Приведено е едно лице од Скопје за неовластено снимање. Против овие лица ќе бидат поднесени соодветни поднесоци. Според неофицијални информации, дел од членовите на фотографијата на истото избирачко место ќе треба да бидат одговорни за референдумското изјаснување, кое ќе се одржи за помалку од два месеци. Фотографијата со четворицата членови на избирачкиот одбор повторно стана актуелна, откако во јавноста се зголемија сомнежите за можна манипулација со резултатите од референдумот.